Stadion. Што се случи толку, да не работеше кај татко ти, па мораше да завршиш работа? Тоа ми е и прашање, Дитон. Да. Обично, на никој родител не му е баш пријатно кога ќе слушате нека синот или керката сака да биде глумец. Го имаше ти тој проблем, поготово во ситуација кај што имате бизнес, кај што имате традиција. Зошто? Се лутија или дозволија затоа што има некој друг кој што може да го работи тоа, не мора да биде дритан брат или сестра, ме разбираш? Не, они не се лутија. Ја дури пред да станам актер, бев прво бев сликар. Сликар? Да, па тука беше некако ходник тоа сликарството да станам после актер. Така да беа навикнати на мојата уметност. Ја е таму и во Малага додека работев, во слатканицата моја. И таму учев за глумата. Учев од гостите кои доаѓа, студирав ликовите. Аха. Имаше секојдневно имаше смешни ликови кои се појавува во слаткарницата. Па и татко ми е малку сличен на сензибилитетот мој. И он сака уметност, и он сака музика, сака глума, па од секојаш имав нивната поддршка. А, значи немаше... Немов, не. Да ти речат, не, тере друго, не, информатика за... Доктор да станеш, не, немаше такви. Немаше. А, помагаш се, работиш? Па сега малку помалку. Порано помагав. Сега веќе имам некоја нова професија моја, што е. Сега помалку помагам. Со талат. Џафери, се видел некојаш? Да, се видов еднаш. Некоја... И шо вика, по мене ли го крстивте ли го? Тоа треба Саша да го... Се сликав со него дури, ја убави сликата Талат и Талат. Талат и Талат? Дюрен, Дюрен. Талат, Зибери, так. Так. По мајка? По мајка и Мери. Мери. Па, првиот контакт ми беше многу интересен, ја бев многу воодушевен кога првпат се појавив на сетот на Преспав. Кога ја видов таа професионалност на сите кои работеа во на сетот и си реков ја морам да се спремам за овој лик кој требаше две епизоди. Една епизода му стои. Две епизоди требаше да се појавам. И така ми даде некој кураж, ми даде да се внесам и да дадам се од себе, да го комплетирам тој лик. И така бев многу воодушевен од сетот, од се буквално. Тетовски знаеше пред тоа нешто или? Тетовски, да. Джепчиште има разлика со Тетова нешто? Па тука... Микростадине меѓу себе, например, Виница, Кочени, различна. Свети Николиште, различна. Зборувам за диалектите. А, не. Тука е исте диалектот. Исте. Да, па ја за среќа сум со потекло од Тетово. Ага. Мислам за ликот среќа. Не знам дали ме баравте, Пеце, специјално од Тетово да биде ликот што ќе го игра Талат или не. Се погоди случајно? Случајно се погоди. Мислам дека Билјана Драгичевиќ, она, на знакот ја беше да видиш оне многу му лежи како лик. Ага. Можем да напишеме било каде ми тако не го влада и тоа. Тога и да видиме тебе што ти лежи, пако можеме тоа ќе го местиме така да профункционира. Така се случи. Ако видов добар, кажат две реплики во подготовка ти гост и почна снимањето, и после слушам се смејат, чекам да врата. И на Сашко Оканов пише, Сашко сега ќе ќе има слободно место. И така талјат се случи. И сега менеджер? Сега менеджер. Ке се жениш или? Па, ке видиме. Во серијата и приватно, не? А, во серијата приватно. За двете работи тешко најдобре. Чекате сега да го... За нова година, во... Трейлерот, тизерот, како се вика, да. Видов, уклучен си, вклучен, пееш една песна, барем, Видов, те има. Тоа со новогодишната програма, по автоматизам, после ланскиот успех, не ни разговаравте, беше договорено оваа година да го правите или? Не, не, не.
Новогодишна програма е најтешкиот, најзахтевниот телевизиски жанр. Нема нешто потешко кога се работи продукција од новогодишна програма. Тоа е сите кои го работеле знаат. Да биде свечено, да биде тоа, интересно. Да биде интересно и да види за сите забавно и, и тоа да трае 3,5 сати. Тоа е ужас, тоа е најтмер за сите. Затоа сите големи ТВ куќи тоа име престиж да направат. Не дека едноставна престиж. Ако си ти сериозна ТВ куќа, ти можеш да имаш новогодишна програма. И тоа, кој ќе погледните, сите големи куќи тоа го работат, да покажат дека да, ние тоа треба да го направиме како почит кон нашата публика. И тоа, на некој начин се јави случајно. Анета од МТВ и викува, добро, може да били интересни вие да направите на некој музичка новогодишна. Јас ми на крај памет. Немав ми да го остави црват. И после сватив дека каков предизвик е тоа. Лично за нас како продукција. Театар комедија. Да. Таму си вработен, респев ти донеси работно место. Вероятно имаше силно влијание тоа. Па може да се каже дека имаш. Да. Колку време си таму? Колку прести може да те гледат? Па таму сум скоро една година, може да се каже. Играм во две представи. Жени пред нервен слом и Викенд на мртовци. Аз се надевам во еден дека играм и во уште представи. Помага преспав во театарот, ами и обратно. И театарот помага во играта во на сцена помага во играта, во преспав. Различни се формати. Но тука кај ситкомот јас приметив дека е измеѓу филм и театар, играта во ситком. Така да... Има гегови, има мимика кај тебе, тоа приступове, таков ти е карактерот на глумата твој или инсистира сценаристите и режисерите на тоа? Ето, случајно, ја талјат сакав таков да го направам, да биде. Дритон дојде со направен лик. Крај. Тој се појави, тој е талјат. Толку. Никој ништо ниту додаваше, ниту одземаше. Имавме некои мали некои нијанси, ама тоа беа нијанси, ништо друго. Се работи за талент и баш за тоа што се појави. Некој работи, едноставно, некој работи треба да се случат. Натак. Па немаше да се случи. Немаше да се случи ако не снимавме серија. Мијата, види, еден од проблемите на преспав веќе нема актер во Македонија кој не бил поканен да дојде. Така, ние се, ако снимаме понатаму, нема да имаме актери за епизодни улоги, ти сите поминале една скоро. Најголем дел, што можеле од икс работи, што сакале или биле цела приказна, блиско да се случи. Оваа сезона е многу критикувана заради големи број на реклами кои се метуваат за време и пред емитувањето на преспав. Твитер. Само кај нас рекламите од Телекомот траат повеќе од епизодата на преспав. Како да се најде, требаат пари? Како да се најде? Времето на преспав го продава маркетингот на радио и телевизија. Така да ова се прашање за нев. Така да исто како тебе да те критикуваат, кои ќе пуштат песната, да пуштиш тоа едноставно. Ние на МТВ, нашиот договор, на кој ние сме благодарни, бара да им дајме 20 епизоди по 30 минути. Ние тоа го направивме сега. Како тоа тие ќе го пуштат, останува решение на маркетингот. Меѓутоа, од друга страна, морам да ви кажам, ова што се случува со маркетингот покажа нешто друго, што мене ми е драго како продуцент, дека и големите огласувачи сфатија дека кај нас може да постои квалитетен квалитетен производ кој што ти е мислел дека треба да се подржи. Така да, јас тоа го знаев одавно, ова е добро за сите други кои што сакат да влезат во тој бизнес, да се потрудат на тоа и да работат на тоа. Ти многу често не имам, еј, вие сте лидери, вие сте трейблейзери. Знаете, не можеш да си лидер кога немаш никој позади теа. Ти можеш да кажеш дека си залутен во таа приказна. Не дека си лидер, ме разбирате. Така да, ако сакаме ова достигне како индустрија, мора да се појават други производи слични, или како за да преспав, има, да. За таа, за цела приказна да ја турниме. Да, има рекламирање. Добро, ги споменем Инсайдер, Марковски, кој што беа. Телеком се појави таму, че тоа беше многу ефтино, ние се купивме. Тоа е
нека ја праша од корпоративната политика, тоа не е моја, ние не можеме ништо со тоа. Ние нашата работа како продуценти беше да испорачаме 30 минути квалитетна содржина играна серија за, за македонска телевизија. Другото си го води маркетингот на телевизијата. И второто, корпоративната култура на Телеком што решила така надмено да купи се што е слободно од секунда. Која би можела да бираш партнерка во преспав? Помеѓу Фатиме Фета и Ленчи Ристовска и Кат Сејана, кого би избрал? Боки. Стварно Фатиме Фета и би избрал. Се знаете? Па, тој крај, оден ли од Гостиварско е? Па не се знаем мога лично. А не се западам? Не. Јува се стереотип. Па дура, хубава се гради на стереотипи. Дритон, што ти остави најсилен впечаток 2019 година? Политика, филм, театарска представа, не, спорт? Политика не пратам и не ме интересира многу. Јас сум пише за уметноста, филмови, музика. Па беше плодна година ова, мислам и за нас. И... Не знам што, не, ништо конкретно не ми остави впечаток. Што највеќе те нервираш, Евена? Што ме нервираш? Не се нервирам, да ти кажам право. Не се нервирам? Многу тешко се нервирам. Како, како дрита. Аха. Многу не е птен, нешто треба ми се случи лично, па да се изнервирам. Да, да... А ваква обща ситуација? Не. Ми е на лер, ми е животот. На лер? Да. Пуштено така? Да. Да се забавувам, да ги забавувам и другите. Тоа ми е некако целта. Ова ти промени се во животот со талат. Така е. Децата те препознаваат, те викаат на забави роденденски. Викаат, да. Али не одам. Не одам на забави. Така е нас на забава не оди. Така да година тешко е како преспав ќе се појавеме, сега тоа е. Секој си ја взема одговорноста на постапките. Или тој да направи забава на која ќе не покаже.